Кажи ми, во октомври се изборите, дали вашата матична партија се подготвува за нив? Да, да, да. Значи, почнати се анкети, внатрепартиски анкети, како за советници, така, нели, и за кандидати за градоначалници. Така да се надевам дека за месец-два ќе излезиме со состав, да, да, да. И за советничка група и за кандидат за градоначалник. Чув неофицијално дека има повеќе кандидати за градоначалник. Па има некои внатрепартиски анкети кои што се одлучени, нели, од централно ниво да се спроведат анкети за тие луѓе. Мислам, тоа е демократски и тоа е добро за една партија, да се види кој каков рејтинг има, тој кој што заслужува, нели, да ја добие таа кандидатура. Помлад или повозрасен член сте вие, поборник да биде градоначалник? Искусен или неискусен? Млад или повозрасен? За мене е најважно, нели, да работи во интерес на граѓаните, но исто така да ги почитува и партиските одлуки. Добро, добро. Тоа го велите многу често и на Не е важна, нели, возраста, важно е, нели, човек да работи, да сака да работи и максимално да се вложи во таа функција. Сега се шпекулира со многу имиња, дури и градоначалникот на оваа клупа, седејќи и одговарајќи на некои прашања, рече дека тој би сакал да биде и сака да биде кандидат за градоначалник во наредниот состав. Што мислите ви лично? Па доколку раководството на ВМРО-ДПМНЕ одлучи така, мислам дека тоа си е најправилниот избор и ние стоиме како политичка партија, мислам, јас како член на таа политичка партија, нели, стојам. Дури лидерот Мицковски на едно прашање на наш новинар, дали би ја поддржале кандидатурата на господинот Јанчев, тој рече, ако во овој град го сакат или има добар бекграунд, или луѓето сакаат да го продолжи тоа градење на Кавадарци, зошто да не ја поддржи таа кандидатура? Сѐ уште рече дека не е готово, Така, така, така. додека не даде виза Централниот одбор или извршниот ваш одбор, меѓутоа рече, ако Кавадарчани сакаат, нема проблем. Па точно, да, како што кажав, нели, прво има внатрепартиски анкети. Таа процедура ќе биде спроведена, без разлика на сѐ. Да, да, да. Тоа било секогаш у пракса, дали за локални, дали за парламентарни избори, значи мора да има внатрепартиски анкети. Потоа, нели, ВМРО-ДПМНЕ е сериозна политичка партија, има тела кои што треба да одлучат. Нели, ние како членови, како дел од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, да, стоиме за тие одлуки.